pustim, povistite na kanal 5 професорот Александар Климовски. Со него разговараме околу поддршката на дом за мирниот протест што го организира ВМРО-ДПМНЕ во понеделник, но и околу актуелнистите на македонската политичка сцена и последните случувања поврзани со разрешувањето на политичката криза. Добар ден, професоре. Прво би сакала да ве прашам во однос на мирниот собир што се организира в понеделник, каква е пораката на дом во врска со овој собир и дали ја имаат вашата поддршка? Да, секако. Ова се исклучително битни, важни моменти за одбраната на државноста на Република Македонија. Гранското движење за одбрана на Македонија уште од самиот почеток укажуваше на сериозноста на ова предавничко, криминално, да не речам квинслишко сценарио што беше подготвувано, кое што моментално се наоѓа во неговата кулминација, за да потоа премине во, набрзо се надеваме, во неговата завршница. Гранското движење за одбрана на Македонија со самото негово формирање, со одржувањето на трибините, даде силна поддршка на политиките кои што значат мир, кои што значат стабилност, кои што значат зачувување на државноста, и беше насочено кон сите оние сили кои што представуваа, кои што се бореа, односно настојуваа да го урушат уставниот поредок и да ги ослабнат институциите на системот. Така да ние како Гранско движење за одбрана Македонија секако даваме силна поддршка, се приклучуваме на сенародниот собир кој што ќе се одржи во понеделник со почеток во 20 часот, каде што ќе биде дојдена Македонија. На 17 мај протестира СДСМ, на 18 мај се собира Македонија. Тоа е пораката која што дом сака да ја испрати до сите граѓани на Република Македонија. И повикува на масовност да биде за што поголем број граѓани да дадат силна поддршка на овие политики. Политики што значат мир, стабилност, спокој на граѓаните и продолжување на движењето на Македонија кон патот на развој и на стабилност. Која е вашата порака до учесниците? Како треба да поминат овие собири? Постојат апели за да бидат мирни и ненасилни? Се надевам дека граѓаните на Република Македонија имаат доволно и политичка култура и изразена свесност за времењата во кои што живееме, за сериозноста на ситуацијата. Се надевам дека и посакувам на 17 мај, иако има индиции дека има немири, да нема немири, да бидат мирни тие протести. Што се несува до протестот, односно до Сенародниот собир на 18-ти, кој што го организираме ние, мислам би заедно со ВМРО-ДПМНЕ, да помине, односно ке помине во најдобар ред, ке бидат присутни граѓаните на Македонија кои што секако сакаат мир, стабилност и спокој во нашата држава. После сите овие случувања на кои што бевме сведоци, кои што навистина предизвикуваат револт, тага во исто време во нашите души и срца. Вчера на иста маса седна лидерите на четирите најголеми политички партии во земјава во обид да се најде решение за политичката криза. Како ја оценувате оваа средба и ќе придонесе ли според вас за некаква решение? Па сметам дека диалогот е добар во подобрување на политичката култура, во смирувањето на тензиите. Присуството на меѓународната заедница исто така добродојдено. Се надеваме во нивните добри намери, се надеваме. Меѓутоа, граѓаните имаат свесност дека тие го даваат мандатот и тие го даваат легитимитетот на власта, и тие конечно го одземаат легитимитетот на власта. Така да, тие средби, како да ви кажам, се добри, меѓутоа, еве, како еден исчекор во подобрување на диалогот и политичката, севкупната политичка култура во Република Македонија. Рускиот министер за надворешни работи Лавров од денеска од Белград порача дека Европската Унија не реагира соодветно на случувањата на Балканот, војни во Македонија. Се согласувате ли со оваа оценка и каков е вашиот став во врска? Па, се надевам дека ние остануваме на патот кон Европската Унија и кон НАТО. Се надевам
Се надевам искрено дека намерите на представниците на Европската унија овдека се добронамерни и искрени во исто време. Дали тоа е така, ќе видиме во периодот и случувањата кои што ги очекуваме во наредниот да речеме месец до два. Се надевам дека господинот Лавров малку бил министерот за надворешни работи на Руската Федерација, малку бил пожесток кон ставовите, односно кон действувањето на представниците на Европската унија кај нас, но еве представниците на Европската унија се исправени пред тестот да ја докажат нивната добронамерност и искреност во оваа цела ситуација.